Конфедерацијата на независни синдикати смета дека не е нормално евентуалното покачување на платите на функционирите за 400 евра, бидејќи, како што вели Гоце Делчев од Синдикатот на полицијата, државата е во долгови и натаму зема заеми, а кога станува збор за граѓаните има покачување од само 1000 денари. Факт е дека ќе има покачување на таа плата во март месец без разлика на изборите, меѓутоа нашиот став на конфедерацијата беше цврст и јасен да имаме линарно покачување на сите работници и на сите функционери и на сите оние што се на плата во општеството, меѓутоа она што пак ќе потенцирам вчера го слушнам и го дознаме и веќе го лиферуваат политичарите почнувајќи од премиерот, па натака е уште еднаш ќе потенцирам срамно и дрско и безобразно. Безобразно за една држава која се задолжува со грдни пари, неколку милиарди е долгот и уште се задолжуваат, а они да си ги покачат платите за 400 евра. Националниот координатор на Синдикатот на здравствените работници Боби Бојчевски бара покачување на платите од 30% за сите вработени, бидејќи како што вели медицинските сестри се грижат за здравјето, а со платата што ја примаат не можат да преживеат. Од една страна, на работникот, на здравствениот работник, на другиот работник ќе му дадеме 1000 денари, а ние ќе земеме 24000 денари. Знаете што значи 24000? Ова држава, оваа инфлација, како да преживеат тоа? Дали се свесни ова елита дека овие луѓе не може да преживеат? Синдикалците најавуваат протест за време на изборната кампања или во март.